Во поновата историја на здравствените работници, никогаш не им било потешко за Светскиот ден на здравјето. Годинава го одбележуваат во услови на пандемија и секојдневна 24-часовна битка за живот. Во овие моменти, исправени пред најголемиот светски здравствен предизвик, ја водиме битката на нашата генерација. Коронавирусот од корен го измени нашето секојдневие и ќе направи трајни промени во нашите животи. Но, во оваа битка, вие сте хероите. Вашиот труд и пожртвуваност спасуваат животи и токму заради вас луѓето веруваат дека ќе бидат безбедни и здрави. Годинава Светскиот ден на здравјето е посветен на медицинските сестри и акушерките, душата на секоја здравствена установа. Медицинските сестри и акушерките имаат огромна улога во пружање на здравствени услуги. Тие се посветени на грижата за мајките и децата преку пружање имунизација, нудење здравствени совети, грижа за повозрасните луѓе и генерално ги исполнуваат секојдневните основни здравствени потреби. Честопати се прва и единствена грижа во нивните заедници. Имајќи ги предвид надчовечките напори на медицинските работници во овој период, честитки за нивната работа стигнаа од сите страни. Годинава, во фокусот на одбележувањето на Светскиот ден на здравјето се здравствените работници, на кои им се заблагодаруваме за клучната улога која ја имаат во одржувањето на здравјето на нашата заедница. Во моментов, целиот медицински персонал е во првите редови на фронтот во борбата со коронавирусот COVID-19. Тие на сите граѓани им обезбедуваат квалитетна и пристојна грижа, тие го водат дијалогот на заедницата. Порака до здравствените работници испратија и политичките партии. Денес на одбележувањето на Светскиот ден на здравјето им одаваме доследна почит на сите медицински лица кои се борат за негово зачувување. Во екот на корона пандемијата уште еднаш доаѓа до израз колку е битно нашето здравје и колку здравствените работници имаат голема улога во неговото одржување и чување. ВМРО-ДПМНЕ во многу наврати покажало и докажало вистинска грижа за здравјето на граѓаните и вистински третман за здравствените работници. Ние и во иднина ќе продолжиме да водиме грижа за јавното здравје и за оние кои истото го чуваат, затоа што тоа е еден од темелите на нашето постоење. Нека е честит Светскиот ден на здравјето. Стои во соопштението од ВМРО-ДПМНЕ. По повод Светскиот ден на здравјето, би сакал да им го честитам празникот на нашите херои во бели мантили, но и да потсетам на неколку прашања за кои години на ред нашето општество не може да најде соодветен одговор. Почитувани медицински работници, вашата огромна пожртвуваност, посветеност и одговорност заслужуваат огромна општествена почит и благодарност. Точно поради овие факти би споделил дека нашето општество има огромен долг кон вас, огромното мнозинство на посветени, чесни и одговорни здравствени работници. Вие сте еден од столбовите на нашето општество, кој, ако ги изједе корозијата на масовното иселување, Македонија и секој еден од нас ќе биде изложен на сериозна опасност. Стои во соопштението од лидерот на Граѓанско-демократската унија Петар Колев.